Добар ден, драги гледачи. Денес гости во студио ни се од младинскиот клуб Креактив, кој се едно здружение на граѓани кој постои веќе 3,5 години. Еве во февруари ќе слават и четврт роденден свој. Тие прават различни активности со цел да ги активираат младите во Македонија, исто така и различни интернационални активности, но да не зборувам јас за тоа, тие самите ќе ви кажат многу повеќе. Здраво. Здраво. Како сте, добро? Супер. Супер. Добро. Па да ве прашам сега, ајде да почнеме со моментот зошто се основа младинскиот клуб Креактив, кои се неговите цели. Значи, Дружинијето на граѓани Креактив е, како што рековте, е основано пред 3,5 години, значи на 6 февруари. И работи константно, значи, овие години, напорно, каде што имавме една тенденција на ширење. Младинскиот клуб, имаме повеќе младински клубови, значи, ова е само еден од кај што сме ние представници во Скопје. Имаме уште еден младински клуб во едно рурално село Дреново, близо Кавадарци. Имаме еден голем, исто така, младински центар во Кавадарци, кој што работи на малку поинаков начин. Инаку Креактив како организација, како младинска организација, постои со цел да им овозможи на младите да се вклучат поактивно во својата локална заедница. Исто така, ние се базираме на оно што се нарекува методи на неформално образование, кога работиме. Ги користиме тие методи и користиме исто така различни атрактивни, или што се за моментално за младите, атрактивни работи кои што нив ги интересират, така да се базираме на нивните потреби и интереси. Значи, како би можел некој да ви стане член во организацијата, некој млад што сака да биде дел од нешто од некој ваш проект? Значи, член кај нас може да стане било кој. Ние работиме, значи, сите наши волонтери кои што се кај нас, стануваат официјални, да речеме, членови со пополнување на онлайн апликација на нашата веб страна creactive.mk. Кога ќе станат дел од датабазата, тоа е со пополнување на самата онлайн апликација, стануваат дел од датабазата каде што ние константно ги информираме за сите оние настани и проекти нови кои што се случуваат, за да можат да бидат информирани ако сакаат, зависно од нивниот интерес, да се вклучат. Така да сите оние млади од 13, да речеме, па нагоре, можат слободно да не контактираат, значи, по мејл или по преку веб страната да видат што нудиме конкретно, затоа што секогаш имаме нешто различно што сакаме да биде по-динамично, значи, целата програма која е конструираме, да биде по-динамично и секогаш да работиме различни работи, за да биде поинтересни, така и по-атрактивно за младите. Значи, имате многу различни проекти и се посветувате на различни активности за да ги активирате, нели, младите. Кои се поважните проекти кои би ги издвоила? Значи, моментално во активностите кои што се случуваат во младинскиот клуб Креактив Скопје, значи, имаме неколку курсеви за јазици, кои што се за англиски, за германски, имаме исто така за италијански. Имаме йога, имаме филмска вечер секој четврток, дебата секој четврток. Исто така, имаме еден интересен настан, значи, активност која што може би Моника може да каже, пошто е она го води тој проект кој што е наречен Клуб на читатели Book Club. Така да може Моника да ни каже зашто всушност се работи. Па значи, во Book Club всушност дискутираме за одредена книга, која ја одредуваме на состанокот. Тоа е секоја недела во 7 часот во кафе барот Джубокс. Најпрво започнавме во Креактив, значи тоа ни беа почетоците, но потоа добивме понуда за соработка со кафе барот и имаме цел, значи, постојано да се прошируваме, За сега иде супер. Сега во недела имаме повторно состанок со гостин специјален Александар Русјаков. Тој е писател на автор на книгата Ме сакаш ли под дождот. И вие сте поканети, мислам, гледачите. Да. А како ги избирате книгите? Дали се тоа македонски и книги? Што е важно за книгата да биде дел од ваша дискусија? Па вака, значи, на состануците се случува максимално опуштено и релаксирано. Се водиме по тоа кој како ја доживува книгата и како ја пренесува. И заедно решаваме, значи, за книгата.
се согласуваме, наставно се синхронизираме сите заедно. Ако се согласиме, супер, даваме предлози и така. Колка број сте така на љубители на книгата за да можат, нели? Тешко е да се согласат тројца, камоли повеќе. Да, да. До сега сме немале некои проблеми, искрено да ви кажам, за во врска со синхронизација на вкусовите, односно за изборот на книгите, но сепак членовите не сме многу членови, но како што кажав преска, предходно се целиме кон тоа да се прошири клубот. Сега за сега сме 12, но очекуваме многу повеќе. Се надевам и јас дека ќе имате многу повеќе, затоа што книгата е сепак многу важна работа, иако многу ми не забораваат, нели, со цела технологија сега што постои. Да. Треба да ги подсетиме во секој случај. Сега работите и на еден проект моментално, нели, што ви е актуелно. Ке може ли да ни раскажете нешто околу тоа? Така, значи, моментално најактуелно и најголемиот дел од нашето време го посветуваме на проектот со град Скопје. Значи, со поддршка на град Скопје имплементираме еден проект кој што се води во 5 средни училишта во Скопје. Во Васил Антевски ден, Орце Николов, Ѓорѓи Димитров, Јосип Брз Тито и Асоц Боро Петрушевски. Значи, во тие 5 школи, ние целокупниот проект јас го насочевме кон младите средношколци од 1, 2 и 3 година. За да изградиме капацитети кај нив да станат поактивни лидери, младенски лидери во нивната заедница со нивните врсници. Значи, самиот проект се нарекува креативни лидери и беше концепиран во две фази. Првата фаза беше младите, таргетиравме 4 млади луѓе, 4 млади лидери од секој училиште, како тимски лидери од тоа училиште, кои што сите заедно, вкупно 20, се собира и поминаа с 4 обуки. Откако ги добија тие потребни обуки за младенско лидерство, комуникацијски вештини, тимска работа и како да организираат настани, им се даде можност самите практично во нивните школи да оформат тимови, практично да се покажат на дело сето она што го стекнале како знаење и вештини на обуките, да го пренесат преку искуството што ќе го спроведат во нивните училиште, така да спроведуваат они работилници и настани, самите ги организираат. Буквално им е дадена секак им се дадени одреден вид, одреден ресурси кои што треба они да ги изменаджираат добро и според нивните интереси и потреби да се сложат кои активности, кои работилници и настаници ги имплементираат. Така да до сега имплементацијата иде извонредно. Можам да се пофалам, значи сите училишта дојдоа со многу креативни идеи. Значи има еден настан во American Corner каде што има јавна дебата од Јосип Брз Тито, исто така од Јосип Брз Тито има хуманитарен настан кој што се случи на 13 ноември за денот на Скопје, знали, пред спомен куќата на мајка Тереза. И имавме изложба на фотографии во саботата, која што беше во Арт институт и организирана од Васил Антевски ден и Ѓорѓи Димитров младите. Така да сега следуваат уште неколку активности, така поинтересни и поатрактивни. Еве конкретно бидејќи Моника е дел од членовите, значи од тимови, од лидерскиот тим од Орце Николов, они спремаат многу еден интересен настан сега во сабота. Па може да ни каже Моника. Да, значи во сабота спремаме еден многу нов, интересен начин на изведување на драма. Се вика уличен театар или европски кажано стрит театар. Ќе се одржува во Веро и ќе биде многу кратко, 10 минути, што всушност и е стрит театар, тоа е значи уличен театар. Најпрво плановите ни беа да биде на отворено, како што е плоштадот, но сепак поради климатските услови, во времето, да, решивме да биде во новото Веро, значи новото Риниот маркет. И термините, значи на изведувањето ќе бидат 12, 15 и 18 часот. Исто така во оваа прилика ги поканувам гледачите и вас посебно да дојдете и ви ветувам феноменална забава.